Ако зборуваме за судството, Иванов е главниот кочничар и најголемиот виновник за неспроведување на реформите во судството во земјава. Тој не го потпишува законот за судовите и законот за управните спорови и со тоа не дозволува да се утврдат јасни и прецизни постапки за разрешување на судии, нивната дисциплинска одговорност и како и именување и унапредување на судиите. Бидејќи Иванов не го потпишува законот за прекршоци, граѓаните сѐ уште плаќаат повисоки казни. Новиот закон за прекршоци директно влијае на буџетот на граѓаните, бидејќи истиот предвидува прво опомена пред казна, но и намалување на казните за високи 75%. Гласот за Силјановска е глас за новиот Иванов. Нив ги интересираат само партиските интереси, а со тоа директно ги негираат основните човекови права на сите наши граѓани. Ако ја добијам вашата доверба, првиот ден од мојот претседателски мандат ќе ги потпишам сите овие закони.